и во име на сите вработени на Ученичкиот дом „Лазар Лазаревски“ Велес. И го посакувам добре дојде во градот на Рацин, во градот на гемиџиите, градот со богата културна, трговска, индустриска и спортска историја. Посебна чест со своето присуство ни укажаа гостите од Министерството за образование и наука, од локалната самоуправа и гостите од Република Словенија, Република Хрватска, Република Србија, Република Црна Гора и Република Косово. Од денес во Велес ќе се почувствува младешкиот елан и натпреварувачкиот дух на учениците, студентите од повеќе ученички, студентски домови од државата. Ви посакувам успех на претстојните натпревари, нека победи подобриот. Ја прогласувам 29-та Домјада за отворена. Ви благодарам.